Младите од различни политички партии и националности конечно се согласија во едно. Од Македонија сакаат да си одат сите. Кога во прашање е животот во странство, европските метрополи се атрактивни за голем број млади од државата. Униформно, независно од нивната етничка припадност, сите сакаат да одат надвор и во таа Европа. Така да мислам дека се прилично европски ориентирани. Наша цел е да ги убедиме дека и ова ќе биде дел од Европа и дека тие, секако не можеме ние да конкурираме на еден Лондон и Париз, тој е атрактивен и за другите членки на Европската Унија. Но треба да им укажеме на младите дека со добро работење може да се створат услови каде што и тие може да имаат и добра перспектива и фин и убав живот и тука од кај што идат. Сепак, ова за да се случи, потребно е многу работа, особено на клучните вредности кои се негуваат во Европа. Треба да се работи на тоа што е институционална демократија, правда, слобода, безбедност, што е многу значајно, затоа што да бидеш дел од евроатлантските земји и структури, тоа значи да бидеш дел од 900 милиони граѓани кои ги споделуваат овие вредности, а во исто време си дел и од 500 милиони граѓани од Европската Унија. Освен ова, неопходно е да се градат и негуваат и меѓуетничките односи во земјата, кои во голема мера помагаат за исполнување на она што Европа го бара. Да се негува од најпетни жили меѓу нас сите овие етникуми кои што живееме во овие простори, бидејќи неодамна имавме ние една војна која што апсолутно остави длабоки траги и кај населението, и кај сите учесници во таа војна, и сакале, не сакале, мораме од тоа да извлечеме поуки, што не смееме да правиме во иднина. Досегашните анализи покажале дека 80% од граѓаните сметаат дека колку повеќе европски се интегрираме, толку се подобруваат и меѓуетничките односи во државата. Ова, меѓу другото, беше кажано денес на трибината на Евроатлантскиот совет на Македонија во Штип.